Во овој период, кога учениците и студентите го користат зимскиот распуст, интерес има за зимување во зимските рекреативни центри. Туроператорите најмногу ги продаваат аранжманите за соседна Бугарија. Зимските аранжмани се веќе во полнек, се бараат многу зимско-рекреативните центри. Највеќе се бара Банско и Боровец, тука соседна Бугарија, но не се исклучуваат и нашите зимско-рекреативни центри. Со оглед на тоа што снегот е веќе на прагот, според прогнозите, се очекува дека снежната покривка ќе биде на задоволително ниво и зимско-рекреативните центри ќе бидат единствената мека за скијачите и за рекреативците. Така да, со оглед на тоа што и зимскиот распуст на учениците и студентите е во тек, интересот е сѐ поголем и поголем после божикните празници. И оваа година за оние кои сакаат да учат да скијаат, обезбедени се инструктори. Копаоник се бара, но не во толку големи мерки како што се бара Бугарија, затоа што е блиску и стазите се така попогодни за скијање. Туристичката агенција Атлантик, ова седма година поред, заедно со ски инструкторите што од Штип одат со Сашко Богатинов и Трајче Филипов, некаде околу 50 ученици ќе однесеме на обука за скијање на падините на Пирин планина или во зимско-рекреативниот центар Банско. Иако не така како во минатите години, сепак и оваа година интерес за зимување во македонските туристички центри има.